Денес по повод Денот на старите лица ги посетивме двата објекти, двата домови Сју Рајдер во општина Битола, каде што се сместени фактички наши повозрасни граѓани од различни категоризации. Посетата ја направивме за да ги согледаме околностите и условите во кои што тие работат, како и нивните потреби, затоа што сите наши граѓани, особено старите, на кои им треба помош, заслужуваат достоинствен живот во завршницата, да кажам, на своите старечки денови. Она што го заклучивме е дека дефинитивно потребно е да се направи повеќе и како идна локална самоуправа ќе направиме зголемување на капацитетите за згрижување на старите лица, стимулирање на сите приватни лица кои што се заинтересирани да ги зголемат тие капацитети, меѓу другото како форма и на јавно-приватно партнерство, вработување на нови лица, стручни, кои што им се потребни на овие институции, активирање на млади лица по пат на волонтеризам кои што би помагале во овие институции, што би значело на некој начин и за нив во нивното образование, меѓутоа би значело и тоа каква добра помош за самите институции, овозможување исто така преку волонтери да основните намирници на наши постари граѓани кои што не се сместени во овие институции, меѓу кои како намирници не мислиме само на исхрана, него и на набавка на лекови, би можеле да се извршуваат преку тие волонтери и секако останува во самите месни заедници да се овозможат мали катчиња и просторчиња во кои што граѓаните кои што се во повозрасни години ќе можат да се дружат и да ги споделуваат своите проблеми.